Северна Кореја денеска соопшти дека извела прва успешна проба на, како што е наведено, минијатурна хидрогенска бомба. Тоа представува значителен напредок на воедните можности на таа изолирана земја, што ја алармира меѓународната заедница. Доколку биде потврдено, тоа ќе биде четврта нуклеарна проба на Северна Кореја и покрај санкциите на Обединетите нации. Од друга страна, тоа ќе представува голем чекор напред во развојот на севернокорејската воена нуклеарна програма. Државната телевизија ја покаже и наредбата за пробата која е подпишана од лидерот Ким Џонг Ун. Во минатиот месец тој изјави дека неговата земја развила хидрогенска бомба, што е чекор понапред од помалку моќната атомска бомба. Тоа најде на сомневање кај Соединетите држави, а некои аналитичари не се уверени дека најновата проба била со хидрогенска бомба. Според силата, тешко е да се поверува дека станува збор за вистинска хидрогенска бомба. Може би тестирале некаква направа меѓу атомска и хидрогенска бомба, вели Јанг Ук од Јужнокорејскиот форум за безбедност. Предходно неколку земји регистрирале земјотрес со умерена сила во близина на местото во Северна Кореја, кое е познато по изведување нуклеарни тестови. Таму последен пат била изведена проба на атомска бомба во 2013 година, при што бил регистриран земјотрес од 5,1 степени, што било исто како и сегашниот потрес. Како и да е, наводите дека станува збор за минијатурна направа која може да биде монтирана на ракета, представува нова закана за Соединетите држави и нивните сојузници во регионот, Јапонија и Јужна Кореја. Овие три земји го осудија кршењето на резолуциите на Обединетите нации од страна на Северна Кореја. За денеска е веќе најавена ворена седница на Советот за безбедност, која најверојатно ќе биде зад затворена врата. Пјонгјанг е под санкции на Обединетите нации уште од првиот тест на атомска бомба во 2006 година и може да се соочи со нови мерки. Пјонгјанг изведе проби и во 2009 и во 2013 година. Северна Кореја соопшти дека нема да се откаже од незиното нуклеарно оружје, се додека, како што се наведува, Соединетите држави ја продолжуваат агресивната политика. Во сообштенијето на Севернокорејската новинска агенција се додава дека Пјонгјанг се однесува како одговорна нуклеарна сила која нема да користи нуклеарно оружје доколку не биде загрозен незиниот суверенитет. Иако долго време се очекуваше нова четврта нуклеарна проба, таа сепак ќе изненади меѓународната заедница. Шефот на меѓународното тело за наблюдување на планираната забрана на нуклеарните проби, Ласина Зербо, изјави дека тоа представува сериозна закана за меѓународниот мир и безбедност, и оти е последен повик за будење во врска со забраната на сите нуклеарни проби во светот.